Наградата за обществено спортски работници се доделува и на господинот Данијел Димевски, претседател на Македонскиот олимписки комитет, за успешен настап на нашите олимпици на последните олимписки игри во Токио и освојување на сребрен медал, прв после 20 години, на што нашата држава и македонскиот спорт се посебно горди. И особено заслужен за обезбедување на нови модерни простори и услови за развој и унапредување на спортот, на врвниот спорт. Ќе кажам нешто во свое лично име, меѓутоа и во име на сите други добитници, лауреати на оваа награда. Мислам дека на сите нас ни особено драга оваа награда, бидејќи доаѓа токму од нашата фел, од нашата фамилија, од спортистите, а голем дел и од нас, поготово себе, бидејќи најважно е дома да ве ценат. А нашиот дом, мојот дом е градот Скопје, јас сум скопјанец, и мојот дом е спортот, тоа сте вие, вашата и моја фамилија. Ке се заблагодарам првенствено на мојата фамилија која што многу ме поддржувала секогаш, на сите оние кои што навистина ме ценели, ме бодреле. Јас сум среќен човек бидејќи имам многу јак тим позади себе, селектор, мојата сопруга Сузана, крила, двете керки Александри, Петрици и два јаки бека Карло и Никола. Значи со ваков тим тешко кој може да ме добие. Сум благодарен и на мојот тим во Олимпискиот комитет, на моите драги пријатели, подпредседатели, го гледам тука Перо, го гледам Диме, значи, навистина сме организација која што е место каде што имаме убава енергија и убави луѓе. Ке кажам нешто, спортот е најубавата работа, таа не сплотува, таа не мотивира, таа не прави да се чувствуваме тоа што сме. И мислам дека токму и тајмингот некако убаво се совпадна да 10 години од оној фантастичен резултат во Литванија, токму сега деновиве ќе имаме шанса и да уживаме викендов во тој документарец, навистина да се подсетиме како Македонија се сплоти, како сите се радувавме, како уживавме и навистина како сето тоа резултираше со еден фантастичен не само резултат, него една ренесанса на македонскиот спорт, која што од ден на ден се повторуваше, поимавме клубски европски шампион, и еве, фала Богу, денеска славиме заедно со Деки, Борчи, Дарко и олимписки сребрен медал, дај Боже да биде и златен во Париз. Се тоа немаше се случи, ако ја немавме нашата спортска фамилија, која што секогаш не бодрела, ако ги немаме нашите сограѓани, кои што навистина секогаш знаеле да испочитуваат и да наградат добар спортски резултат. И тоа е едноставно круна на сето она што го работиме. И на крај ќе завршам за сите ние кои што веќе влегуваме во средно доба, да кажеме, може би постари од 50 години натаму. Често, кај секој нас, така тивко некако се провлекува мислата, дали вредеше? Да, вредеше. Спортот дефинитивно вреди да се даде се за него. Благодарам.